Одделот за лабораториска диагностика при клиничката болница во Битола минатата година во јуни започна со интензивна подготовка за акредитација на лабораторијата по медицинскиот стандард ISO 15189. Ние сме една од петте лаборатории во Република Македонија кои треба да се акредитираат до јуни месец оваа година. Процесот на акредитација е сложен процес кој бара од нас големи вложувања, како материјални, така и интелектуални. Во нашиот оддел функционираат три пододдели: биохемиски, хематолошки и имунолошки. Палетата на анализи кои ги работиме е огромна, од крвна слика преку биохемиски, електролитен, ацидобазен статус до хормони, тумор маркери, вирусни маркери со посебен акцент на хепатитите. Со помош на донации и спонзорства, како и помош од странски амбасади, успеале да го реконструираат одделот. Го уредивме приемниот оддел, започнавме со обнова на застарената медицинска опрема и апаратура, со тоа што до моментот имаме три нови анализатори, два биохемиски и еден електролитен, кој е донација од германска амбасада во Република Македонија, а во очекување сме на донација на нов ацидобазен и нов имунолошки анализатор, Абот Архитект, врвно достигнување во нашата област на делување. За точноста на нашите резултати гарантираат надворешните контроли на квалитет, поотделно за голем број од нашите анализатори кои се праќаат секој месец на испитување во Шпанија и на крајот на секоја година го добиваме сертификатот за надворешна контрола на квалитет. Со цел лабораторијата да се осовремени, но и да напредува, аплицираат со проекти. Во секој момент очекуваме позитивен одговор на проектот вреден 70.000 евра од Јапонската амбасада во Република Македонија, кој вклучува комплетна обнова на сите анализатори, мебели, светлосни уреди и многу повеќе. Одделот за лабораториска диагностика обслужува 200.000 жители од Битола, Демирхисар, Ресен, Новаци, Могила и Кичево. Годишно имаат околу 70.000 пациенти.